Доверливо. Со ваква класификација, Министерството за надворешни работи оценува за каква дејност и со колку пари се платени членовите на Историската комисија. За сега јавноста не може да потврди дали преговарачите со Бугарија кои ни ја кројат македонската историја се исто така назначени во разни управни и надзорни одбори, како и други државни ангажмани. Бараните информации од ваша страна се класифицирани со доверливо до истек на законските рокови. Поради тоа Министерството објективно не е во можност да ги достави бараните информации. По се изгледа ознаката доверливо се однесува и за тоа за што точно се платени. Дали ги плаќаат месечно, дали по учинок или по секоја средба и дали добиваат дневници. Иако засега не е познато за што се друго се платени преговарачите Драги Ѓорѓиев, Петар Тодоров, Дарко Стојанов, Александар Литовски, Љубица Спасовска и Љупчо Ристески. Според системот на отворени финансии се гледа дека само од Министерството за надворешни работи од 2018 наваму имаат инкасирано над 250.000 евра. Најмногу народни пари за да ни ја кројат историјата земале во 2019-та. Тогаш членовите на комисијата своите џебови ги наполниле со преку 95.000 евра. Втора најплодна година им била 2021-та, кога од државата инкасирале безмалку 62.000 евра. Во пандемската 2020 од државниот буџет заработиле нешто помалку од 36.000 евра, додека пак најслаба година им била 2018-та, кога се формираше комисијата. Тогаш зеле 26.000 евра. Од членовите на комисијата најмногу се офајдил првиот човек, Драги Ѓорѓиев, кој допред само 2 месеци од МНР добил речиси 86.000 евра. Заплатата која ја земаат од народот според протоколите помеѓу Бугарија и Македонија. Тие договориле менување на учебниците за 5-то оделение во Бугарија и 6-то во Македонија, како и заедничко чествување на светите браќа Кирил и Методи, Свети Климент, Свети Наум и цар Самуил, како и препознавање на Самуил како бугарски цар, а неговата држава Бугарско царство. Алфа ТВ со барање за информации од јавен карактер побара од владата и од МНР да ги обелоданат нивните ангажмани на доместоци уште во август, а одговор добивме дури по 2 месеци. Имателот на информацијата е должен веднаш да одговори по барањето на барателот, а најдосно во рок од 30 дена од денот на приемот на барањето. Што значи дека Министерството под раководната палка на Бујар Османи и Дуј го прекрши законот за слободен пристап до информации од јавен карактер, поради тоа што ја остави јавноста да чека цели 2 месеци, само за да каже дека станува збор за тајни информации.